Во просторите на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Щип от 21 до 31 август се одржува летната школа за дизайн. Оваа летна школа е трета летна школа поред кој се одржува во нашата библиотека. Првата беше минатата година, оваа година се одржаа две. Едната во месец јуни, тоа беше летната школа Библиоарт. Додека сега се одржува втората летна школа за дизайн. Ова летна школа, иницијативата произлезе од самите учесници на предходната летна школа и се одржува во соработка со Техничко-технолошкиот факултет. Предавачи на оваа летна школа се студентите под менторство на магистер Сања Ристевски и крајниот резултат од оваа летна школа ќе го видите на самата изложба, каде што ќе бидат представени изработките, односно дизајните кои што ќе ги изработат самите учесници на летната школа. Оваа летна школа за дизајн, која што ете, ја правиме во соработка помеѓу библиотеката Гоце Делчев Штип и Универзитетот Гоце Делчев од Штип, односно Технолошко-техничкиот факултет, докажува дека еве веќе успешно соработуваме по долго време. Започнавме со неколку модни ревии, продолживме со проект и еве сега продолжуваме со летната школа за дизајн. Во оваа летна школа, како ментор на оваа летна школа сум ете, јас, магистар Сања Ристевски, моите двајца студенти Стефан Максимов и Ана Ѓоргева, кои што веќе се докажаа како успешни дизајнери и креативци на нашите модни ревии, сите заедно се трудиме да нашето знаење им го пренесеме на помладите. Значи, станува збор за школа во која што децата најпрво ги изучуваат основите на дизајнот, се учат да цртаат, се учат да конструираат, се учат да моделираат. Секојдневно нивните најдобри цртежи се презентирани овде на нивното уметничко катче, кој што и самите го нарекоа Destam дизајн. Пред се овие летни школи се добри од причина што се дозволува на децата уште во најрани години да ги откријат нивните таленти, независно дали станува збор од областта на дизајнот, дали станува збор од областта на, не знам, на уметноста, математиката, музиката и така натаму. Па така, Штип, нели, ни е град на текстилот, има еден куп конфекции кои што, нели, функционираат. Па така, доколку овие деца си ги откријат нивните таленти, се надеваме дека во иднина тие ќе станат и наши студенти, а ние како факултет и како универзитет ќе им понудиме, нели, секако сигурно вработување. Значи ли тоа дека може би факултетот, универзитетот ќе прошират соработката и со бизнес секторот, со текстилната индустрија во Штип? Секако дека да. Ние веќе имаме соработка со текстилните компании. Нашите студенти таму идат на пракса, ги учат основите на конструкција, на моделирање, шиење и така натаму. Па се тоа ќе значи и продолбочување на таа соработка и секако решавање на најзначајното прашање за нашите студенти и нивното вработување. Благодарение на можноста која што ни овозможи библиотеката Гоце Делчев и на универзитетот и факултетот, па и нашите асистенти како подржувачи, ние како студенти успеавме да направиме изложба на фотографии и модели во размер 1:4, кои што се изложени овде. Тоа се одвиваше првиот ден од самата летна школа, на кој што учениците всушност беа запознаени што ние како студенти работиме, за потоа да можат да бидат воведени во самите основи на дизајнот, видовите на моден дизајн, се запознаа со тоа кои се елементите на модниот дизајн, односно обликот на човечкото тело како најважен елемент во модниот дизајн. Изработуваа скици и креации на свои теми, односно love story, имагинација и геометриски тела, при што следните денови поминавме кон изучување на основните конструкции, на здолништето, блузата и панталоните, за накрај да извршиме моделирање и оваа колекција која што тие изработија на парче хартија да ја претвориме во тродимензионална форма, односно да ја изработиме од парче тканина. Јас тука престојувам кај моите баби и дедо и сум дојдена од Скопје, затоа што ме занима уметност и дизајн, затоа и дојдов на оваа летна школа. Ние тука прво научивме нешто за креирање, за тимска соработка и заедно креиравме колекции. Потоа во следните часови ние научивме конструкциите на здолниште, на блуза и на панталони, потоа ние ги моделиравме и на крај ги направивме во облек. Како се викаш, во кој училиште си во Скопје, што значи за тебе ова? За мене ова овде значи да се потекне мојата креативност. Јас доаѓам од Скопје, од општина Аеродром и учам во основното општинско училиште Лазо Ангеловски.
Најпрво јас ќе зборувам за тоа како дојде до идејата до реализацијата на оваа летна школа, бидејќи минатата се случуваше во месец јули, учениците имаа за можност да изберат за кој час најмногу уживаа, а часот за кој што го проследуваа заедно со предавачите Ана и Стефан, тие одлучија дека најмногу им беше интересно по часот по дизајн, па поради тоа се случи со работката и дојде до реализација на оваа летна школа, посебно намената и по за предлупочување во однос на предавањето, основните познавања во однос на модата и дизајнот и како тие да можат сами да креираат и да создаваат своји креации. Очигледно дека учениците се задоволни, а со тоа докажува дека нивната соработка и понатаму ќе продолжи. Интересно е што овде правиме самите колекции и имаме можност да изразиме нашата креативност. А като што научи? Научивме многу за модата, основните кроеви, за шиење на облека,